се релаксиравме накратко со музика, за тоа време ја пречекавме нашата соговорничка со која што ќе зборуваме за еден настан кој што ќе се случи викендов, поточно на 7 октомври, а станува збор за настан, за хуманитарен настан за животни кане курс. Со мене во студиото за таа цел е Габриела Димовска, председател на граѓанската иницијатива за заштита на животни кане курс. Добар ден и добро дојдовте. Добро ви најдов. Реков дека викендов, односно на 7 октомври, ќе се случи овој хуманитарен настан, кој што е посветен секако и наменет за животните. Па може ли подошно да ми кажете за што конкретно станува збор, каде ќе биде овој хуманитарен настан за сите оние кои што ете сакаат да донираат? Да, Кане Корзо, ова ни е прв настан, воедно покрај хуманитарниот дел. Сакаме да го испромовираме и да испромовираме иницијативата со тоа што сакаме да го подигнеме ставот спрема сдруженијата кои што се грижат за животните. Пред се, Кане Корзо е идеја, не е хиерархија, така што во јавна соба на 7 октомври ги повикуваме сите кои што сакаат или не сакаат животни, мислиме дека ќе ги засакаат со нас заедно таму, да дојдат и да донираат или парични средства, или било каква помош која што може да користи за бездомните животни, со тоа што започнува настанот во 19 часот, ќе има 3 бенда, 2 диџеја, ќе трае до 1, меѓутоа Бела Ноќа може да продолжи журката и понатаму, да. Сите средства кои што ќе бидат собрани на лице место ќе се избрат и ќе биде транспарентно објавена сумата со тоа што ќе се распоредат по приоритетни случаи со бездомните животни. Дали се работи за болест или небезбедна локација, било што што е приоритет за ситуацијата да се реши побрзо. Така. Од каде потекна оваа идеја за еден ваков хуманитарен настан? Дали тоа значи дека не се доволно згрижени бездомните животни во Македонија, ве конкретно во Скопје, пошто верувам дека тоа ќе биде само на територија на град Скопје или пак ќе правите и на во останатите градови? Па прво ќе пробаме со овој промо настан, да видиме како ќе оди сета ситуација. Ако успееме сето ова да го изработиме како што треба, како за прв пат, може да стане традиција, може и да се прошири по градовите, тоа не е проблем. И онака ќе имаме гости и од Охрид, и од Битола, и од многу градови кои што сакаат да помогнат и кои што не следат нонстоп. Целиот настан ќе биде наменет за тоа што... Каде потекна всушност идејата? Првичната идеја за Кане Корзо е револтот од трујењата кои што се случија на почетокот на годината, за жал, кои што повторно нели се случуваат исто така, за жал. Направивме протест, беше наречен протестен марш, прошетка, од тука испадна Корзо името, и се собравме волонтери и луѓе со идеја да помогнат на бездомните животни на малку поинаков начин. Значи, не сме тука само за бездомните животни, тука сме да помогнеме на животната средина, да ги заштитиме и оние кои што може би на некој начин се плашат од ситуацијата, затоа што ситуацијата во Скопје особено, нели тука сме фокусирани, е загрижувачка. Да. Затоа што е небезбедно и за луѓето, и за животната средина, поради тоа што отровите се фрлани или во детски градинки, каде што има дечиња, кои што, не дај Боже, може нешто да се случи лошо. Исто така и бездомните животни да ги распоредиме онаму кај што ќе бидат безбедни, да ги излечиме од тоа што имаат моментална ситуација и срекно да ги вдомиме, за некако да се обидеме да ја подрешиме ситуацијата. Меѓутоа, до сега се само финансиравме. Тоа е идејата за промо настанот, за сите оние кои што ги сакаат животните, да ни дозволат преку нас да го дадеме гласот за безгласните, за тоа што сами за себе не можат ништо да направат. Така е, да. Колку луѓето во Скопје се спремни, се подготвени да им помогнат на бездомните животни? Колку, еве, рековте дека во овој настан се поканете и сите оние кои што можеби не ги сакаат животните, па на овој начин и ќе ги се сакаат, да се надеваме? Па да, се надеваме. Има поделени ставови, нели секогаш можеби некој имал травма од некоја куча и пред се сакам да кажам дека за секоја не е пожелна ситуација со бездомно животно е битен човечкиот фактор. Човечкиот фактор во смисла на како е третирано животното предходно, така се однесува во иднина. Како го третирале, откако го заловиле во градскиот стационар, па го вратиле назад, така исто реагира на моменталните ситуации. Има многу активисти кои што други ние не ги знаеме, дека сами действуваат, затоа што најубаво е
во таква конотација да се действува. До сега немало многу помош од институции кои што се надлежни за тоа. Полека се надеваме дека ќе се смени сето тоа, дека ќе почнат да ни помагаат за да решиме огромен проблем и да биде за сите добро. Да, така е. Секако рековме дека овој настан ќе се случува на 7 октомври во сабота во 19 часот рековте во јавна соба. Што е потребно да донесат, да понесат сите оние кои што ете сака да бидат дел од овој настан? Прво може да си ги понесат милениците, да се дружиме сите заедно. Второ е оној кој што не може парично или да придонесе за сето тоа, ќе има ракотворби, ќе има накит изложено, ќе има уметници кои што ќе донираат собствени дела во однос на тоа да дел од тие пари влезат за донација на самото здружение или за спасување на животните. Исто така може и нематериални средства во смисла на ампула, јорган, било што што е потребно за да може да се згрижи едно кутрено одредено место или да се помогне за подобрување на здравствената состојба. Се е добре дојдено, се што може да помогне на животно, не е проблем, тука сме. Така е. Секако пред да го завршиме разговорот, уште едно прашање, бидејќи рековте дека овие пари, односно сите материјални добра кои што ќе ги соберете, ќе бидат наменети секако за оние кои што имаат повеќе потреба, значи ќе имате приоритетни животни. Дали може би досега имате направено некој список на животни кои што сметате дека ете првично треба на нив да им се помогне? Па моментално се случува акција со бездомните животни во Маврово, каде што се фрлат на тоа место, се собираат од околните градови, за жал. Секоја седмица се носи нова храна, затоа што се преголем број и се уште не можеме да ги сгрижиме на едно место, нели, да се преместат. Тоа се приоритетите во смисла на каде има поголем број, за да може да бидат сити и да бидат мирни, нели. Да. Вчера исто спасивме едно кученце кое што беше со повредена нога, па се снима. Значи, сите тие ветеринарни трошоци, приоритетите се оние кај што не може да обстане на улица само со храна. Значи, мора да биде сгрижено на топло и со љубов, за да може да стане на нозе, па да наоѓаме дом. Така. Тие се приоритетите. Габрила, би сакала тука да ти се заблагодарам што беше дел од Македонија денес. Ете, уште еднаш јавно ги повикуваме сите оние гледачи сите кои што сакаат, кои што се влюбители на животните и оние кои што ете може би не ги сакаат да бидат дел од овој настан во сабота во 19 часот во јавна соба. Благодарам. А ние продолжуваме понатаму, повторно тука ќе направиме една кратка пауза и за тоа време ќе ги пречекаме нашите последни соговорници. Останете со нас.